На 14 јуни во суд на обвинителна клупа треба да седнат генералниот директор на АД Скопски пазар Сашо Давидковски и уште 6 други актуелни раководители на компанијата. Според обвинителниот акт од основното јавно обвинителство, кој што судот веќе го одобри, обвинетите се теретат за нанесување на штета на акционерското друштво за периодот од септември 2006 до април 2015 година во вкупен износ од над 650.000 евра. Обвинетите извршиле повеќе временски действија, што представуваат повеќе кратно остварување на исто дело, така што со искористувањето на своите овластувања како одговорни лица го прекршиле законот кога донеле одлука за поништување на собствените акции на Скопски пазар. Стои во обвинителниот акт. Адвокатот на акционерите кој тврдат дека се оштетени Јосиф Филиповски, во телефонска изјава за телевизија 24 вели дека групата акционери која што тој ја застапува, а меѓу нив најголеми Современ дом од Прилеп, биле спречени од актуелното раководство да го контролираат работењето на компанијата. Они го сметаат дека се оштетени со оглед на тоа да со намалувањето на основната главнина кое што е извршено во текот на 2006 и 2007 година, а кое што според наводите во обвинителниот акт е издействувано противправно од страна на обвинетите, истите имаат овозможено свое мнозинство при носењето на одлуки на собранието на акционери, а со тоа и контрола над работењето на оваа компанија. Според Филиповски, на рочиштото во воведното излагање на обвинителството на кое ќе присуствуваат акционерите кои тој ги застапува, треба да се произнесат и обвинетите. Во случај да признаат вина, ќе се извадат докази за кривична санкција, а доколку негираат, ќе се оди на доказна постапка. Актуелното раководство на Скопски пазар не сака да зборува за случајот. Генералниот директор на компанијата Сашо Давидковски во телефонски разговор му порача да го бараме од понеделник, бидејќи сега е викенд. За случајот не сакаше да зборува ниту правниот заставник на обвинетите Еленко Миланов. Инаку за во понеделник е закажано собрание на акционери на АД Скопски пазар, на кое според извори на телевизија 24 ќе се бара смена на актуелното раководство поради вмешаност во малверзации со акциите.